80 лица со интелектуална попреченост, членови на локалното здружение Порака, од денес имаат свое катче за дружење и социјализација во центарот на градот. Со поддршка на Општина Виница и Републичкиот центар за лица со интелектуална попреченост, овие лица над 18 години ќе можат овде да престојуваат по неколку сати во текот на денот под надзор на стручно лице. Помагаме на локалната организација Порака со финансиски средства и се надеваме дека во иднина ќе помагаме уште повеќе, се со цел за да можеме, едноставно, како што кажа и секретарот, овој локален или социјален клуб да го во иднина да стане и дневен центар, се со цел за да можат услугите што е можно повеќе наши жители на нашата општина да ја користат. Овој сервисен центар е од хумана природа, која што ќе работи исклучиво за подобрување на квалитетот на живот на лицата со посебни потреби во нашата општина, пред се развивање на животни вештини, поттикнување на овие лица да се потпираат исклучиво на своите способности и можности, развивање на чувство на припадност, развивање на емпатија, како и подобрување на квалитетот на комуникација меѓу себе и меѓусебно дружење. Републичкиот центар Порака има преку 20.000 членови, а целта на овие сервисни центри, кои постепено треба да се трансформираат во центри за дневен престој, е да им овозможат поголема мобилизација и социјализација на возрасните лица со интелектуални пречки и нивно поактивно вклучување во секојдневното функционирање на општественото живеење.